програми наменети за целата публика. Почитувани гледачи, добро вечер и добре дојавте во уште едно издание Јади Бурек на Сител 3 телевизија. Како што ви најавив и на Facebook и деновиве, гостин во емисијата ми е младата Мартина. Мартина, добро вечер, добре дојде. Добро вечер, Јанко. Многу ми е мило на поканата. Се надевам дека ќе направиме еден многу продуктивен муабет и едва чекам да почнеме. Супер. Опушти се. Ти си една од ретките особи кои сум ги поканил овдека во емисија, а да не знам ништо за нив. Само две работи прочитав за тебе како наслов. Едното е дека си прогласена за личност на годината според Нова Македонија за 2015-та. 15-та. Се мислев дали беше 14-та или 15-та, гледаш што многу сувопарно и ќе ти кажам зошто. И второ, насловот дека си најмлад ментор на НАСА. Така. Единствено што нешто малце исчепкав е дека имаш две дипломи и третата е на пат. Ништо не знам за тебе. И влегов со тој ризик, буквално не сум те видел ни во медиум, ни ништо. Погледнав неколку твои фотографии од твојот Facebook профил и останав вџашен од твојата екстравагантност и спектакуларен изглед, како и бидејќи ми беше неспојиво и ретко ми се спојуваат три дипломи. Сите ми го викаат тоа. Да, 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 да. Е, сега ме интересира целата приказна околу тебе, твоето CV, кај си, што си и така натаму, па сакам да те запознаам малце, а на тој начин и гледачите. Нема проблем, немој да се плашиш, не сум толку опасна. А, делувам уплашено, да, може, може. Јаки жени делуваат така на мене. Се шегувам. Така, тоа што си го прочитал за мене е точно. Да ја почнам својата приказна, би ја почнала со едно од подрагите нешта за мене, тоа е НАСА Space Apps натпреварите, на кои што моментално сум најмал ментор. Имено кога бев прва година на факултет како стипендист на Технолошко-металуршкиот факултет, каде што изучувам инженерство на материјали и нанотехнологии, имаше конкурс за НАСА Space Apps Challenge натпревар. Се пријавив на тој натпревар, имаше доста реномирани компании, асистенти на други факултети пријавено. Ние бевме таму најмладиот тим, го освоивме првото место. Имаат и фан страна НАСА Space Apps Challenge Македонија, тоест Macedония. По таа победа се надоградив во Нјуменс Академијата, каде што добив стипендија за да изучувам мехатроника, роботика и ембедед системи. Ја завршив таа. Time out. Ова си го научила наизуст, очигледно имаш доста овакво. Редовни прашања. Ја веќе ти изгубив негде дека си била стипендист и така натаму. Така. Прво, каде заврши средно? Во Кичево. Во Кичево? Во Мирко Милевски, окей, во мојата гимназија, Кичевска единствена гимназија. Како ти одеше тебе? На тоа време. Бев одличен ученик, сите петки, и бев многу проактивна во невладини организации, во клубови, во драми, во се што можеше да се прави, јас волонтирав и го правев. Од Црвен крст до, не знам, сите иницијативи за подобрување на младите, на животот, на создавање на кино, на фотографија, на се што можеше, јас пробував да се пронајдам себе. Имав така шарен пат. Видиш, тоа е интересна реченица, се пронајдам себе. Бидејќи до завршување на гимназија човек се мисли, што ми иде, јазик ли ми иде, дали ми иде наука, дали ми иде математика, физика, хемија и така натаму. Што тебе, еве, во тоа лутање, како ти дојде до факултетот каде што се запиша? Повтори, на кој факултет се запиша? Технолошко-металуршки факултет. Технолошко-металуршки факултет во Македонија, во Скопје. Македонија. Добро? Имаше нови смерови, инженерство на материјали, нанотехнологии е смерот што го изучувам јас. Поздрав до цела катедра на технолошки, супер професори. Поздрав до сите студенти, до сите мои колеги. Чао. Имаше натпревар за наноматеријали, материјали на иднината, на кој што се пријавив во средно. Па така се запишав и на факултетот, затоа што беше нов, иновативен и доста перспективен. Е, сега кај мене има една поделба на личност, каде што имам јас незаситен уметнички дел и незаситен инженерски дел. И не можам да живеам ниту без едно, ниту без друго. Мене сите ми викале цел живот: „Не, ти мора да се одлучиш или лево или десно, или црно или бело.“ Јас сум во таа некоја сива маса каде што сакам и од едното и од другото. Кога ќе се заситам од премногу учење, јас мора да бидам креативна, затоа што не знам поинаку. И бидејќи сум таква, мислам дека имам некој поинаков мајндсет или склоп на размислување што ме водат до поинакви решенија како инженер. А и нормално ми даваат и поинаков сенс на мода. Ја ќе се држам сепак уште малку до ова пред да идам до тој, до твојата мрачна или светла страна, не знам која е. Зависно ако во науката произведеш некоја dark matter shotgun, значи ова ти е мрачната страна, а овдека и така натаму. Се шегувам. Точно баш заради тоа што беше на конкурсот ти почувствува дека таа ти е предизвик, токму таа тема, нанотехнологија, нови материјали. Ми беше доста перспективна и нешто што навистина сакам да го изучувам. Затоа што материјалите секогаш ме влечеле. Татко ми има искуство со дрвенарија, си прави некои ствари по дома, од такви некои работи, бидејќи татко ми е и гик и геймер, од него си имам техничка О, љубов. Супер. Одлично. Љубов си Сега веќе ми е јасно чим е гик и геймер. Ете така. Ја не сакав да те прашам дали си ти нерд уопште, ама си. Ама јас сум покреативен нерд, така од тие, така малце. И од нердовите што подобро изгледаат. Леле, фала, не ме страми се. Не, сега, да не го отвараме твојот Facebook профил и да ги покажеме твоите јавни фотографии. Има доста добри фотографии, слободно можеш да отвориш, навистина сум горда на уметноста што ја правам. Ќе одиме. Ќе збориме и не за Е, сега, го заврши ли ти тој факултет? На технолошко-металуршки сум моментално четврта година и на него треба да дипломирам. А што имаш претходно дипломирано? Во меѓувреме ја завршив Академијата на Newman's Business Accelerator, каде што сум стипендист и изучував мехатроника, роботика и embedded системи. Исто така во Америка. Повтори го, полека. Мехатроника, роботика и применливи системи, embedded системи, вградени системи. Океј. Таква е струката. Добро. Исто така и во Америка изучував на Kent State University, тоа е еден од доста реномирани универзитети, можеби во 100-те најдобри, тоа е информација што ја добив на Kent State, каде што бев стипендист на Global UGRAD програмата, за која што можам да ти раскажам малку повеќе за што се работи. Може, само кажи ми, вака се качи на 57-ица и отиде во Америка и сето тоа додека студираш на факултетов? Воопшто не е лесно. Мене ми има патено многу социјален живот и многу сон за да го постигнам ова. На Академијата на Newmans ја студирав паралелно со факултетот, со технолошко-металуршки. Од кога ја завршив нејзе ми остана така луфта, па сакав уште нешто поамбициозно, па се пријавив на UGRAD програмата. UGRAD програмата е спонзорирана од State Department, америчкиот департмент, и од нашата америчка амбасада. Преку нив тука се распишува конкурс за амбициозни студенти кои што се при крај на своите студии да се надоградат во Америка, што е многу добро. Имаше навистина голема конкуренција. Програмата е стварно транспарентна, значи Конкуренција таму или конкуренција тука? Тука, бидејќи се испраќа многу мал број на кандидати. Транспарентна е програмата, се пријавуваш на јавен повик и имаш низа на интервјуа. Имаш низа на интервјуа на каде што мораш ти да аплицираш просек од факултет, успеси, дипломи, награди, да напишеш мотивациони писма, да имаш мотивациони писма од твоите професори. Долг е процесот, трае неколку месеци, накрај се тестираш TOEFL и ти кажува на ги кажуваш предметите кои што сакаш да ги студираш или пак универзитетот, ти бараат соодветни универзитети, те стипендираат потполно. Значи, од мојот TOEFL тест до мојот пат таму, до се, мене ми беше се покриено. И сум навистина благодарна. Од страна на? Од страна на World Learning, Така. World Learning, State Department и Америчката амбасада. Има вакви повеќе програми, а најмногу нешто што сакам да потенцирам е што е транспарентна. Секој што е квалитетен може да отиде. Ништо не е наместено, тоа од по себе го знам, затоа што јас бев скептик дека некогаш мене ќе ми се случат вакви работи или дека јас ќе победам на НАСА или пак ќе појдам во Америка да студирам, но ете, склоп на околности докажува дека квалитетот се цени и моментално мене, како алумни на оваа програма и на овој универзитет, ме контактираат над 100 студенти во инбокс, да им кажам што повеќе, каде да се пријават, како да појдат. И мило ми е што се ствара таква конкуренција со самата промоција, со тоа што сме го изработиле во оваа последна година. Фасцинантно. Девојко, кажи ми следнава работа. Ова испаѓа многу лесно. како одење во маркет, купување работи. Што така го правам да изгледа. Добро, мило ми е што така го правиш. Дали така го доживуваш? Сепак се работи за науки, за нови научни полиња во кои ја, колку што можам да разберам, доминираат математика, физика, Така. каде што формули, каде што алгоритми се важни, така што претпоставувам дека бара, дека се тоа обемни материјали за проучување. Кажи ми малце, вака, значи, ти ова све го правиш додека го студираш и уште не го заврши факултетот. Така, да. Успеа ова и дали те закочи прво за факултетов сево ова што го направиш со одење во Соединетите? Не би рекла дека ме закочи, затоа што мислам дека ме направи поупорна. Јас сум навремено со моите студии. Можеби ќе треба да полагам некој предмет или два плюс. Тоа зависи кои предмети би ми се признале мене од Kent State, доколку е тоа возможно, нели, со транскредитација, со признавање на предмети, интернационално и така натаму. Но јас сум сепак навремено, јас треба да бидам уствари четврта година. Убава работа ова што слушнавме за американската амбасада, дека го прави. Не сум знаел за овој конкурс, еве, видете, добро не информиравте и вие. Така. Кажете ми, колку траеше вашиот престој во Соединетите Држави? Околу 6 месеци. 6 месеци. Така. И за 6 месеци што успеавте да постигнете таму? Многу. Прегорда сум на тоа што го направив таму, затоа што таму луѓето имаат малце поинаков менталитет и е многу добро да, како Македонец, да го доживееш тој менталитет и да ја осетиш таа афирмација на, да ја почувствуваш таа афирмација на трудот, на твојот труд. Бидејќи таму кога се трудиш, многу врати ти се отвараат. Дипломирав на Kent State University на Aerospace Engineering, како Aerospace Engineering на Kent State Department, за научниот оддел, пошто, нели, универзитетот е огромен, колку моето градче, има и за Fine Arts and Crafts, има за Sciences, има многу департмени, тоест сектори. И навистина е многу добро реномиран. Освен тоа, на еден од моите предмети, каде што го предаваше претходниот декан на универзитетот, кој што е претходно азиец, доктор Сонг, каде што има многу тешки критериуми да добиеш оценка А, тоест највисоката оценка, имав само јас во класот. И освен тоа што предметот се викаше Applied Engineering за seniors, за постари, за повозрасни генерации, јас тој го зедов. Иако ми викаа од advisors, тие што ми се советници на програмата, немој да го земаш, не си доволно спремна. Јас го положив CTM exam, тоа е за како PES, треба да го положиш тој испит за да можеш да го слушаш тој предмет. Го положив со највисоката оценка таму. Потоа, бидејќи Applied Engineering, на предметот се бара да доставиш ти документација за како би изградил прототип. Таму се собравме ние најпаметните луѓе во класот. Тројца Американци и јас бев четвртата во тимот Македонка и направивме прототип кој што се тестираше во АТЛ фабрика, за кој што допрва ќе пишуваат медиумите, затоа што чекаме да се средат целата таа документација, да почне да излага по Kent State весниците, по Ohio весниците, па после да го промовирам теку Македонија. Освен тоа бев и во НАСА, во Glenn Research Centerот, со еден од професорите кој што има долготрајна кариера таму и каде што му бев еден од најдобрите студенти, па поминав викенд во Glenn Research Centerот и седев на маса со навистина реномирани луѓе и освен тоа видов неверојатни работи како команд модулот на Skyfly, што беше во 1793-та, мислам, не сум сигурна за години. Командниот модул на? Мислам дека беше мисијата Sky, не знам, има Skylab? Skylab, мислам дека, не знам точно како е терминот, мислам дека е Skylab. Во која година? 1973-та. 73-та. За Skylab се работи. Така, не сум сигурна на годините, затоа што не се концентрирав толку многу. Само ја, колку што знам, Skylab согоре во атмосферата, бидејќи која ја заврши. Тоа беше уствари rescue mission, али команд модулот стои таму и имаш како инженер можност да го видиш каков е, какви се копчињата внатре, што е, како е. Ајде да се вратиме малце, убаво си се фасцинирала све, ние сме фасцинирани од твојата фасцинација, пак мене не ми е јасна една работа. 6 месеци си таму. Така. И успеваш да дипломираш. Така. Со највисоки оценки. Така. Колку е тој обемен материјал, колку е тој длабок, слоеви, тежок, детален тој материјал? Колку време тебе ти треба за еден предмет? Колку предмети, ти сипам прашања. Фер е тоа што мене ми се признаваат и се ценат предметите од тука, од мехатроника, роботика и вградени системи, дипломата, и од Технолошко-металуршкиот факултет. Така да мене ми останаа само неколку предмети, дали четири, три или четири беа, и јас си дозедов уште два, пошто си бев така поамбициозна, си дозедов ја уште два, да си имам така, значи, да си имам кредити. Значи, предметите што ги положи овдека, што ги заврши, ти ги нострифицираа таму? Така, така. Обично ние се трудиме тие од таму да ги нострифицираме тука. Пази, Newman's Business Акселераторот има база во Лос Анџелес. Океј. Така да, не знам дали треба да ме фасцинира. Не, мислев, нострификацијата беше полесна. Why? Затоа што базата е во Лос Анџелес, више ги знаат како организација, какви се академиите, колку се квалитетни и така натаму. Пред се, добро им беше познато на World Learning тимот и на моите советници таму, дека јас сум студент што е тука доста успешен и дека доста ги имам фасцинирано со своите постигнувања. Од UNDP Climate Challenge до NASA Space Apps натпреварите, до сето тоа што се има случувано во мојата развојна кариера, академска кариера. И навистина беа восхитени и особено кога појдов во НАСА, тоа беше шерувано на сите социјални медиуми таму. Навистина беше нешто што е интернационален студент таму и сите беа горди. Така да кога бевме во Вашингтон, имав можност да го држам говорот за отварање, the opening speech. И беше навистина добро, бидејќи имав таква чест како Македонка, што е прва во Охајо, да и се развие знамето на дипломата, да се го имам слики од македонското знаме на USB, можам да ви ги давам на блок рекламите. Во чанта ми се ги носим. Фрли го од таму. Инаку, Мартина, да ви кажам дека има и соработничка за пиар, се вика Елена, стои тука и јас сум изненаден. Девојчево има 22 години, веќе има и свој помошник за пиар. Се трудиме да сме професионални. Не, не, тоа е фасцинантно сето тоа, се работи за друга работа. Ја се обидувам да создадам една ментална слика. Со сета должна почит кон академскиот свет, мислам дека сите студенти, професори и научниот свет, американската амбасада се задоволни од сите овие, како ги кажуваш, процеси кои идат, факултет, ова, конкурси, овие акселератори, ваму, таму, како се тоа промовира, колку помага. Мене ме интересира што правиш ти, колку часа во денот тебе ти треба да учиш кога учиш. Значи, јас се обидувам да сватам, ако вака ти обемно и амбициозно влегуваш и навистина имаш skyrocketing во твојата академска кариера, уште сега, кој знае што те чека понатаму, за тоа нели ќе говориме, мене ме интересира колку време тебе ти треба, посветуваш на учењето. Реално, јас науката ја гледам како надградба. Ти кога више имаш основата, другото се некако ти се поврзува логички, или барем во мојот мозок тоа се случува така. Дали го најде, сакаш ли јас да го најдам? Не, уживај, уживај. Добро. Ти збори ми, ја со Елена ќе се разбереме. Ми се поврзува логички и се надградува. Знаењата што ги имам од Newmans, кои се според мене навистина непреценети и навистина сме имале навистина реномирани професори, ми се надоградиле на Технолошко-металуршки факултет. Технолошко-металуршки факултет ми помогнал во Америка да се докажам како професионалец. Океј, чекај, пак ја утнуваме тема. Не ме интересира дали Америка, дали си тука. Да знаеш колку немам социјален живот. Не, не, не ме интересира тоа. Не ме интересира. Не сум тука да те сожалувам. Те поканив да сакам да добијам и една слика за тебе. Океј, ти ми ги кажуваш работите, извини, сега почнував и на ти некако, нели, присутно иде, се извинувам поради тоа. Телевизискиот бонтон бара нешто сосема друго. Гледачите ќе замерат. Значи, мене ме интересира колку време посветуваш ти на учење? Колку време ти треба, без оглед дали е тоа Соединетите држави, дали е тоа или тука и така натаму. Како ти идат предметите? Кои предмети ти ги имаш содржано? Кои се тие најтешки предмети и како ги совладуваш, па доаѓаш ти до вакви резултати? Најтешките предмети се оние кои што имаат и лабораториски вежби, и математика, и теорија. Значи имаш ти неколку тома книга, да се изразам по-народски. Покажи ги, покажи ги. Не, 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 имаш дебели книги од по 300 до 500 страни кои што треба да ги знаеш. Е, сега секој добар научник ти бара да навистина да го владееш материјалот за таа десетка. Муабетот е во добро менаџирање на време и навистина упорно вложување. Јас станував од 6 часот за на факултет, идев во 8 таму, бидејќи живеев на Водно, па мораше пешки или со автобус, па нели тука да има и пешачење и да имаш hello body, hello ghost. Се шегувам, да бидеш малце здрава. Одлично, одлично. Да бидеш малце здрава, да јадеш, нели, поздрави оброци, идеш на факултет, одиш на факултет до негде 4:30, 5, 6, зависи до колку ти се лабораториските вежби, правиш пауза, идеш на предавање од 6 до 10, 11, 12 навечер. Идеш дома, читаш и спиеш. Такви денови сум имала милион и волјата кон науката ме терала, сум Не губиш фокус? Губиш фокус. Концентрација? Губиш фокус. Имаш некои ноќи што се многу тешки за пребродување, не проспани, имаш, малце си изолиран од светот. Губиш комуникација со луѓе, губиш луѓе што навистина ти значеле, затоа што више немате таа конекција. Но сите тие што те сакаат разбираат колку е тешко да се вложува. И сега секогаш има паузи, и во тие паузи треба добро да се надградуваш. Да знаеш како да си имаш задоволства, да знаеш кога ќе се презаситиш со наука, дека ти како човек најмногу уживаш да креираш нешто, да си направиш нешто DIY, да нацрташ нешто што тебе те релаксира. Најбитно е да имаш многу добар тајм менаџмент и да си пронајдеш како ти најдобро функционираш, за да можеш тоа да го издржиш, затоа што е навистина голем притисок. И некогаш јас сум се чувствувала исцрпено. Немам волја да учам веќе. А, така, добро. Немам, значи, окей. Не можам, не може едноставно. Имав намера да ти ја побарам раката да ти измерам пулс, бидејќи нешто не ми е во ред. Значи, но веќе ми кажа дека и знаеш да се исцрпиш и така натаму и така натаму, бидејќи добар студент во Македонија ќе го препознаеш по тоа што или забите му се расипани, или косата му е падната. На нешто ќе му удри. Бидејќи навистина бара голем ментален напор и луѓето се запоставуваат себе си. Но, ајде сега да те потпрашам за една ваква работа. Твојата надградба те доведе до тоа да бидеш прогласена за најмлад ментор во НАСА. Што значи ментор на НАСА? Јас сум ментор на НАСА Space Apps Challenge, натпреварите, хакатоните. Тие се хакатони кои што се тридневни, два и пол, три дена, каде што НАСА ги отклучува информациите од вселенските мисии, од мисиите на Земјата што ги има. Што значи тоа? Има датабаза и има разноразни проекти каде што во тие три дена ти се достапни за да ти ги симнеш и да пробаш да направиш некое решение на кое што НАСА не можела да даде решение, па има многу доста европски локации, над 180 европски локации во светот, каде што НАСА прави повик до Европа за да се помогне некако за да се решат овие проблеми со некој чалендж на креативен начин или пак на начин со некое техничко решение. Такви натпревари во Македонија конкретно За што се работи? За враќање у орбита на сателити или? Секоја година имаш различни теми. Најчесто се поделени во шест сектора, од, не знам, астероиди до вселена, до гаджети, до, не знам, Earth или Life, или секоја година имаш и во нив имаш по чаленџ, едно по 15, 20, каде што се собираат млади ентузијасти, млади иноватори, млади научници и луѓе од секаков сектор што се интересираат со астрономија или со дизајн или, значи, многу луѓе можат да дојдат на тој натпревар и се прават решенија. А ти учествуваше на тој натпревар? Да, во 2014 и тука земав прво место. На кои теми? На тема хардвер. Не знам како беше тогаш, ќе можеме да отвориме, сѐ уште стои на фан страната. Не ми текнува точно темата, затоа што од тогаш има поминато две години од каде што сум Не ми кажи дека си бубалица, учиш у моментот на памет, ќе научиш и после ти изветреало. Не, но стварно имам толку многу информации што некои работи се забораваат. Значи, ми се случи пред некој ден муабет на кафе да мешам поими, да мешам кафиќи, да мешам, пошто кога не спиеш доволно, кога си преморен, не можеш. Ја мислев мене со годините ми се случува, добро. И баш кога имам трема, вака пред емисија, сигурно ќе смешам нешто. Вака, ти треба да се вратиме, да отидеме да видиме за што ти бил натпреварот, за што си се занимавала? Не, можам да ти опишам кој ми беше решението. Значи, не ми текнува точно името, Добро, но беше хардверско решение. Хардверско решение. Така. Што значи хардверско решение? Хардверско решение е да изработиш ти дизајн или прототип кој што ќе помогне на конкретното решение или да го доразвиеш. Ајде, да објасни. Под хардвер се разбира. Значи, објасни ми во 3D да те сватам што? Дали е тоа штампана плоча на која ја исцртуваш и ставаш ова за да создадеш конкретно хардверско решение, или тоа се хардверски системи кои постојат веќе и ти ги вклопуваш и ги организираш? Народски кажано, Упс, опа! Се извинувам. Ни падна телефонот. Нема проблем. Не е скршен. Не, нема да. Народски кажано, да се изразам малце попросто, ете, нашиот тим изработи бургија за Марс роверот, која што е малце поиновативна и од понови материјали. За Марс роверот бургија. Да, и имавме план на колцето, како роверот кога излегува од, кога е заглавен, како да излезе, Па он е заглавен и он остана заглавен. Неколку години се занимава. Не е секој ровер таков. Ама едниот ровер, така. Дали конкретно за тој ровер што заглави и се бара решение? Не, за Curiosity, ние го работевме Curiosity роверот, но тоа решение може да се примени на било каков ровер. Е, сега, ние принтавме во 3D и тоа решение техничко го испринтавме, освен тоа направивме и платформа. Што, значи, бургијата, за да може да ја правевте за неа. Тоа е во 2014. Во 2014. Така. Не работеше сама, работеше во тим. Не, во тим, нормално во тим. Значи, работевте на материјали. Конкретно, што беше? Мојата дејност беше материјали и хардвер, но имавме и софтверски дел на натпреварот, значи огромен е. Ако сакаш, можам да ти го објаснам малце потехнички. Ајде, те молам. Ете, значи се натпреварувавме за полето хардвер и нашето прво место тука во Македонија беше за most inspiring, најинспиративен, затоа што изработивме доста во тие неколку часа, 24 дали или повеќе? Не, повеќе. Аха, повеќе. Значи, чекај, се обидувам да сватам. Значи, ви даваат како челендж, како да е real time event и да работите под притисок. Така. За 24 сата дајте ми решение. Аполо 13, како да го гледам, отприлика филмот. Локацијата, тоест натпреварот е глобален. На сите локации се случува во исто време, се почнува во исто време и се завршува во исто време. Не, све ми е јасно, значи ве ставаат under pressure. Хакатонот е два и пол или три дена и ти мораш за тоа време да не ја напуштиш локацијата и да изработиш техничко решение што ќе функционира. Не мора да е само хардвер, може и да е софтвер, може да е некоја иновација. Дали е тоа работа која веќе е решена, НАСА, па го става на увид на други, или е тоа нерешен проблем, Нерешен проблем, или е кој што бара имагинарен проблем? Има имагинарни проблеми од типот на апликации, на пример како да се избегнат астероиди за да се употребат сензори или некои слични такви работи, но конкретно нашето решение беше, постоеше роверот и ние само изработивме решение за како тој да излегува од дупка и како да има посилна бургија, затоа што роверите има неколку базични проблеми, тоа е да заглави, да му се затемнат панелите или да има проблем со прашина или да се отопи бургијата. И бидејќи НАСА испраќаше 3D принтер, ние сакавме нашиот проект да биде со 3D принтинг, така беше нешто 3D принтинг. Каде испрата? Испраќаше 3D принтер во месечината, не на месечината, во станицата, извини, пардон. На International Space Station, така, на ISS. Се испраќаше 3D принтер и ние, бидејќи тоа беше више нешто 3D принтер, така, добро. Тоа беше нешто што веќе ќе биде, сакавме да го насочиме нашиот фокус таму. На сите ни интересираше 3D принтинг. Ни донесоа 3D принтер и заработивме план решение за колцето и за бургијата. Го изработивме и со дизајнери ментори во Маја. Тие ни го испринтаа и направивме платформа каде што ќе има повратни информации, каде што луѓе или техничари ќе можат да даваат инстант решенија за проблем што може да настане на Вселенската станица. Ама и да има фидбек од астронаутот, за луѓето да може да ги развијат во било кој софтвер, како што е Маја, и да го пратат решението, да го прикачат, доколку е легитимно астронаутот само да го симне и да го испринта на принтерот и да го употреби како решение. Да им објаснам на гледачите, 3D принтер е една од последните технолошки иновации. Конкретно, многу ќе помогне за вселенските патувања, кога во даден проблем ќе се биде потребен некаков предмет, хардвер и така натаму, а нема време да се испрати, значи ќе може да се испринта 3D. Е, сега ме интересира, бидејќи следев на почеток, тоа беше една, ласерот ја топи таа прашкаста материја, од која создава многу лесен, од пластика, ама многу стип, многу цврст материјал. До каде е сега отидено, кога веќе можат да се принтаат бурги? Ме интересира конкретно, еве сега не збориме академски, чисто као проблем. Колку такво едно 3D испринтана бургија може да биде ефикасна за бушење на тло на Марс, на месечина, бидејќи позната ни е цврстината на материјалот. Нашиот шоукейс беше принтан со пластика. Ние не направивме вистински принт на метал, затоа што сѐ уште не беше развиено. Тоа не е ни развиено, но сега до каде се иде? Со комбинацијата на материјали може да се очекува многу и тоа е полето на кое што јас навистина сакам да вложувам и да го истражувам. Се има разноразни претпоставки дека може да биде од 10 до 15 години, од 15 до 50 години. Добро, еве, баш ме интересира. Сега, значи, на Најголема иновација што последно ја имам јас слушнато во светов е дека се принта кожа и клетки се развиваат и се принта на човек, на човечко ткиво за изгореници, за Одамна се прави тоа и лабораториски се одгледува кожа и така натаму. Мене ова друго ме интересира. Сега за сега, материјалите кои се користат, тоа е пластика во форма на прав, така, која стои во принтерот, 3D принтерот, која ласерот ја топи и ја обликува. И ти од таму ја вадиш и тоа. Имаш некоја форма зададена на софтвер. До каде е цврстината или јачината или употребливоста на такви материјали и сложеноста? До сега можеше, на пример, француски клуч, бургија и така. До каде се иде и колку се усложнија материјалите да бидат поцврсти, поефикасни, поотпорни, сепак се праќаат на најекстремните места, каде што варијацијата на топлина и на Сѐ уште нема 3D принтер на Марс, има во Вселенската станица. Тоа е, нели, за потреба на Без принтер ништо не прават. Он не знае дали утре ќе му треба клуч 16 или, не знам, француски клуч. Значи, за бизарни работи, ама дали ќе му биде употребливо да он може на вистина тешка работа да заврши? Има напредок, да, особено во полимерни материјали, има доста напредок. Е, тоа ме интересира. Полимерните материјали имаат со доста комбинации, имаат различни степени на цврстина. Дали повторно се иде на онаа комбинација, на пример, на композитните материјали? Како нанокомпозити или карбон или Да, карбон. Така. Сметам на тие нано и карбон, кои ние имаме и Микросан во Прилеп. Нашиот деканат развива многу такви материјали на ТМФ, на Технолошко-металуршки факултет, што се импресивни и признаени во светот и на начини на кои што никој, на пример, до сега графен не произвел. На пример, бившиот декан, Графен. Професор, да, графен, Александар Димитров, така, тој имаше доста добра иновација што произведе графен, што е навистина цврст материјал, што беше претставуван низ целиот свет како еден необичен начин, иновативен начин, каде што до сега не бил применет. Значи, во Македонија има такви иновации. Интересно. Сметаш ли дека, еве, во твојава академска наобразба, до сега со сите факултети овие завршени и незавршени, колку испити имаш дадено? Уф, немам броено. Многу. Те најдов те. Немам броено, кој ги броел? Многу. Сигурно 30-40 испити се. Може и повеќе, не знам. Може и повеќе. Не знам, да ти кажам вака, не знам, не ми ни текнува некоја бројка, да не претерам, да не кажам нешто. Како ти е просекот? Во Америка ми е сите A's, all A's, исто и на Десетки. Така. Исто и на мехатроника и роботика. Сега ќе видиме на технолошко-металуршки колку ќе ми се учи. И таму сум стипендист, и таму сум просекаш. Ќе видиме како ќе се покажам овие последниве. Како ти иде до сега? Супер ми е. Бев стипендист, нели, за да бидеш стипендист, мора да имаш просек над 9, 9 и пол, што е супер, за да имаш таа категорија А на стипендија во Македонија. Ама ќе видиме наредно, ќе видиме. Добро, до кај ти е планот? Имаш ли веќе некој план кога ќе го завршиш, како ќе го завршиш, до кога да го завршиш факултетот? Се надевам дека ќе го завршам во најскори можни рамки, пошто се чувствувам како да ми тежи. Дури како да не можам веќе да учам. Значи, не ти е веќе, не ти е, значи, не си фрик, па науката ти иде, или некој монк кој онака погледнеш бројките ти се склопуваат сами од себе во глава. Ти Тоа е во ред, само навистина ми треба одмор. Не можам веќе. Си треба одмор, шала на страна, си треба одмор. И многу е некако тешко да го изменаџира сето тоа. Е многу кога имаш толку голем притисок, а имаш цело време работиш со еден планер и, нели, планерот ти е од понеделник до петок и цело време имаш по пет-шест работи што треба да ги завршиш денес, а мора да се појавиш на факултет, мора и да научиш. И што повеќе ми се развива мене кариерата, тоа сѐ повеќе време ми останува да се посветам толку многу академски. Јас сум знаела да учам по цели денови, по цели недели, по месеци. Ама веќе? Ама веќе некако имаш наваму натаму и си истоштен. Се надевам дека ќе продолжам да бидам десеткаш и дека ќе ги завршувам испитите со леснотија и дека ќе можам да ги менаџирам, дека ако некој имам тежок, ако го положам со седмица, осмица, деветка, Боже мој, се случува на секому, дека ќе можам да го преполагам како што ги менаџирав претходно, пошто јас бев таков инат, леле, не мора да го преполагам, мора да е десетка, мора да е, значи, просекот, така, бидејќи како стипендист чувствував и должност, а и сакав да бидам таков студент, но некако се раскинуваш и немаш веќе сила, немаш веќе. Значи, дефинитивно rocket science. Ми треба одмор, али да, ќе видиме, да се одморам прво. Идеш натаму, во многу сложена. Така. Напи се чај, напи се чај, не е проблем. Слободно. Идеш натаму, дали чувствуваш дека веќе имаш знаење, познавање, да веќе можеш практично некаде, бидејќи, еве, во тие натпревари си имала некоја практично и, еве, се чувствуваш ли дека ти веќе можеш во пракса да го спроведуваш она што го знаеш? Интересно е тоа што дипломата од инженерство на материјали, нанотехнологии, мехатроника, роботика и вградени системи идеше како кон склоп на аероспејс. Бидејќи јас кога ја отворив програмата, јас видов дека половина предмети ми се од технолошки, а повеќе од половина ми се од мехатроника, роботика. И сега ме, јас ова го знам веќе. Некои предмети ми беа толку многу познати, што со професорот си можевме да си дискутираме на теми. Значи, не си бубалица, добро, од ова разбирам дека не си бубалица, туку тоа што го, но, го сакам со пасија. Го сакаш, не, и го паметиш. Тоа е многу, многу битна работа. Боже мој, секој заборава детали. Затоа постојат прирачници и книги и сега се памтат основни работи што никогаш не можеш да ги искорениш затоа што се дел од тебе. Не, не, све памтиш, не се секире, кој ќе дојде, све ќе си произлезе. А очигледно дека продлабочено учиш, не учиш, дека студиозно навлегуваш во материјата. И тоа е, се јас се извинувам, нели, малце е безобразно и вулгарно, те провериле тебе и професори, и американска амбасада, и универзитети, па ја, нели, сега тука нешто ти земам мерка штоф. Но ме интересира, навистина, ме интересира колкав ментален напор вложуваш ти во сопствената надградба, бидејќи, како што те гледам, ти не си некое чудо. Ти си многу амбициозна и имаш голема, голема волја. Нешто што кај младите луѓе малце го гледам, бидејќи мислам дека, не верувам дека секој, ама многумина би можеле да ти се приближат во твојот успех, само ако вложат во себе малку амбиција, малку добра волја, малку среќа и малку повеќе труд. Она буквално загревање на столчето, ама ти буквално ми го раскажуваш тоа. Животот си го помина во учење. Во маки, во маки. Убави маки. Како, убави маки. Кога викаш маки, што е маката за тебе? За мене маката е што немаш блискост. Имаш голем стрес. Од секаде си растргнат. Не можеш да се посветиш ни на твоето семејство, ни на твоите другари, ги гледаш еднаш на пола сат и ти викаат: "Абе, не доаѓа ич, ако си дошол за пола сат, шо ќе доаѓаш?" Тоа ми е мене маката, затоа што навистина сакам да се седнам да проговорам. И на некои теми, кога, на пример, премногу вложуваш во наука, немаш доволно да се посветиш на моралните обврски на интелектот, па некако од после ги премислуваш, па од после се доразвиваш, а јас сакам напорено да ми иде се, ама не може. Не може човек да се раскине и ако пробаш да ме прашаш некои спецификации од типот на името на предметот што сум го изучувала во прва година, може ќе го згрешам, така нешто ќе направам, ама материјалот да ти останува, таа основа, структура, секогаш ќе биде со тебе. Да се разбереме, во мојот подем нагоре, јас сум имала голема толеранција од моите родители, што ми дале независност, од моите другарки што секогаш ми викале: "Веруваме во тебе, можеш ти, знаеме дека ти е тешко, ама кога ќе се вратиш, ќе бидеме тука за тебе." Да не зборам од професорите, што сум имала такви професори што ја ценеле таа амбиција, знаеле дека јас сакам да направам нешто многу поголемо од тоа што досега постои. Ти го имаш ова као визија, кога велиш сакам да направам нешто повеќе и од тоа што постои, или ти иде спонтано, идеш кон тоа? Мислам дека ми иде како нагон. Како секогаш сум била амбициозно дете. Уште од малите години сум била сакам да бидам ваму, таму, наму. Секогаш сум знала како да работиш, дека у сите секции си идела. Секогаш сум имала дисциплина и начин на работа. Тоа се должи дел на моите родители и воспитувањето, а дел на тоа што сум сакала да постигнам самата. Дисциплина? Така, дисциплина. Од гејмер си добила дисциплина или мајка ти повеќе тоа притисна? Двајцата, татко ми најмногу. Татко ти? Мајка ми била креативката, татко ми бил гејмерот и дисциплинираниот. Па и за да гејмаш треба дисциплина, така. Јас сум гејмер, ама добро, добро. Шо гејмаш, во која? Може ќе се најдеме на некој сервер. Сега сум во стратегија и ја чекам Андромеда, Mass Effect тројка на поврзам со тато, ако не. Нема. Он моментално на World of Tanks, нешто Age, Call of Duty, тие три редовно ги врти. Да, добро. Јас сега со Не сакам да купам дома уште PlayStation четворка заради икс причини академски да се дозавршат. Не, мој срцето ме болеше во Америка, ги гледам сите гејма на Xbox-от, ја у читална идам и ми се плаче, онака солзи бришам на пат. Многу се заостанати. А цел свет паметен е на PlayStation четворка. Xbox-от заостанува, така да не ги жали. Добро е. Сакаш да направиме една кратка пауза? Нема проблем, таман да ти кажам од сликите, ќе се потсетам подетално што како било, ги имам сите јас, ги симнав, ќе ги прикажеме. Добро. Е, тоа ќе биде малце така поинтересно кај машкиот дел од публиката кога ќе дојдеме до твојата екстраваганција, Ма не е само стилот. Не знам јас. Научни се. Не знам јас тоа. Научни се. Не знам јас тоа. А ќе видите дека сум во право кога ќе ви покаже Мартина. Одиме со првиот блок реклами, веднаш потоа се враќаме назад во студио. Ве боли грло? Јас сум гасеницата Зори и доаѓам да ви помогнам. Лижавчиња за деца за грло содржат природни екстракти на жалфија и слез, кои благотворно делуваат на сува и чувствителна кашлица. Хербал Плус. Телефон 02 3062 770. Кандилекс придонесува за баланс на микроби во телото и добро варење. Причини за настанување на кандида: често и подолго конзумирање на антибиотици, небалансирана исхрана, често изложување на стрес и слаб имунитет, конзумирање контрацептивни таблети. Симптоми на прекумерно развиена кандида: надуеност и проблеми со варење, зголемена потреба за слатка и кисела храна и алкохол, главоболка, замор, несоница. Кандилекс, природен препарат во борба против кандида. Вистинско решение, правилен избор. Хербал Плус. Дали ви се случило да испуштите некоја капка? Урифар Инко содржи природни активни состојки со двојно дејство. Брзо ги зајакнува карличните мускули и го контролира нивото на хормоните. Урифар Инко, без капка срам. Втора година поред, омилена меѓу студентите. Добра вода, Стубренд за 2015 и 2016. Ново, Карваксил, патентирана П73 формула, единствено масло од диво оригано во капсули, ефикасен за целото семејство, против инфекции, без инекции. Ливер Протект е производ за нормална функција на црвниот дроб. Придонесува за заштита, детоксификација и нормален липиден метаболизам. Дополнително го активира и варењето и прочистувањето на телото. Ливер Протект. Хербал Плус, Скопје. Пред употреба внимателно прочитајте го упатството. За индикациите, мерките на претпазливост и несаканите реакции на граничниот производ, посоветувајте се со вашиот лекар или фармацевт. Да, ние го подготвуваме Будвајзер Будвар, користејќи го истиот оригинален рецепт веќе 120 години. А сепак, секој ден, секој процес, секое шише, секое правило го гледаме со нов ентузијазам. Можеби старите традиции треба да се почитуваат на овој начин. Будвајзер Будвар, оригинално чешко. Ново, Остеостронг, органски калциум и магнезиум со витамини К2 и Д3. Потекнува од крајбрежјата на Јужна Америка, од црвени алги кои се берат рачно, се сушат и се мелат во прав, кој е извор на единствен органски калциум. Остеостронг Алгекал обезбедува правилна работа на внатрешните органи, бидејќи влијае на преку 100 витални функции во организмот. Најновите студии докажаа дека Остеостронг Алгекал ја јакне структурата и ја зголемува густината на коските. Остеостронг, потпора на вашата виталност. Хербал Плус. Телефон 02 3062 770. Дружењата со пријателите ми станаа мачни. Болките во зглобовите станаа неподносливи. Не е лесно, но за проблемите со зглобовите има решение. Сопрете ја болката пред таа да ве сопре вас. Вистинско решение. Флексифорс Плус. Правилен избор. Хербал Плус. Телефон 3062 770. Пело Кубано е лосион за растење на нова, јака и здрава коса, против опаѓање и губење на косата. И затоа е единствено вистинско решение за сите проблеми на главата. Пело Кубано. Гелот од екстракт од слуз од полужав е 100% природен органски производ против брчки, акни, флеки и лузни. Содржи комплексна состојки кои ја стимулираат регенерацијата на кожата, ја зголемуваат нејзината еластичност, ја хидрираат и го подобруваат тенот. 100% германски производ. Хербал Плус, Скопје. Ве боли грло? Јас сум гасеницата Зори и доаѓам да ви помогнам. Лижавчиња за деца за грло содржат природни екстракти на жалфија и слез, кои благотворно делуваат на сува и чувствителна кашлица. Хербал Плус. Телефон 02 3062 770. Прв избор на студентите. Ладна. Премиум сту бренд за 2016 година. Ново, Остеостронг, органски калциум и магнезиум со витамини К2 и Д3. Потекнува од крајбрежјата на Јужна Америка, од црвени алги кои се берат рачно, се сушат и се мелат во прав, кој е извор на единствен органски калциум. Остеостронг Алгекал обезбедува правилна работа на внатрешните органи, бидејќи влијае на преку 100 витални функции во организмот. Најновите студии докажаа дека Остеостронг Алгекал ја јакне структурата и ја зголемува густината на коските. Остеостронг, потпора на вашата виталност. Хербал Плус. Телефон 02 3062 770. Да, ние го подготвуваме Будвајзер Будвар, користејќи го истиот оригинален рецепт веќе 120 години. А сепак, секој ден, секој процес, секое шише, секое правило го гледаме со нов ентузијазам. Можеби старите традиции треба да се почитуваат на овој начин. Будвајзер Будвар, оригинално чешко. Кандилекс придонесува за баланс на микроби во телото и добро варење. Причини за настанување на кандида: често и подолго конзумирање на антибиотици, небалансирана исхрана, често изложување на стрес и слаб имунитет, конзумирање контрацептивни таблети. Симптоми на прекумерно развиена кандида: надуеност и проблеми со варење, зголемена потреба за слатка и кисела храна и алкохол, главоболка, замор, несоница. Кандилекс, природен препарат во борба против кандида. Вистинско решение, правилен избор. Хербал Плус. Ливер Протект е производ за нормална функција на црниот дроб. Придонесува за заштита, детоксификација и нормален липиден метаболизам. Дополнително го активира и варењето и прочистувањето на телото. Ливер Протект. Хербал Плус, Скопје. Пред употреба внимателно прочитајте го упатството. За индикациите, мерките на претпазливост и несаканите реакции на граничниот производ, посоветувајте се со вашиот лекар или фармацевт. Омега 3 Kids со пријатен овошен вкус. Содржи омега 3 масни киселини и витамини Е, Д и К2, кои се неопходни за здрав раст и развој на децата. Хербал Плус. Ова се билки. Ова е природа. Ова е Кројтерхоф. Природни и оригинални германски коњски балсами за поубаво чувство секој ден. За сите генерации. Ја негува вашата природа, ја чува вашата сила. 100% германски. Хербал Плус. Дружењата со пријателите ми станаа мачни. Болките во зглобовите станаа неподносливи. Не е лесно, но за проблемите со зглобовите има решение. Сопрете ја болката пред таа да ве сопре вас. Вистинско решение. Флексифорс Плус. Правилен избор. Хербал Плус. Телефон 3062 770. Ново, Карваксил, патентирана П73 формула, единствено масло од диво оригано во капсули, ефикасен за целото семејство, против инфекции, без инекции. Бело Кубано ја враќа косата, самодовербата, враќа густа и здрава коса. И затоа е единствено вистинско решение за сите проблеми на главата. Бело Кубано. Си во фокус? Добро е наместено? Да. Океј? Полево, подесно? Тамане, тука подолу. Сме. Подолу. Добри сме. Е, таман. Така. Океј, драги мои пријатели и пријателки, продолжуваме да разговараме со Мартина Димовска, која е најмладиот ментор на НАСА во моментов. Значи, сега чекаме да го завршиш факултетот, па да видиме што ќе биде со твојата кариера. Така. Ќе поразговараме за иднината, каква е можната иднина, ќе шпекулираме. И тоа е убаво, и ја сакам да шпекулирам. Но рече имаш и една твоја друга страна. Кога те чепкав по Фейсбук, налетав навистина на многу интересни фотографии твои. Има фотографии каде што си со другари, со пријатели, но има фотографии кај што делуваш како да се подготвуваш за магазини, за врвни списанија, за некаква повеќе некоја друга кариера, со атрибути кои секако предизвикуваат внимание, вака покажан. Ова е татко ти? Тоа е татко ми. Поздрав до него. Поздрав до тато. Здраво. Топ фаца. Исти сме со фризурата. Но, еве, на пример, вакви фотографии каде што и со мејкап артисти, со Кажи ми, која е Мартина? Оваа е Мартина или Мартина е таа што полудува учејќи навечер? И двете. Зависи на кој период ќе ме фатиш. Колку е шизофрена оваа ситуација и колку ти е потребно ова? Ја мислам дека не е толку шизофрена, колку што е едно комплетно нешто. Јас сметам дека тоа не е поделба, туку тоа е комплетна жена, според мене. Браво. Јас се доживувам себе си или барем сакам да бидам комплетна личност, да знам и како да зготвам дома и да бидам домаќинка и да си бидам свој механичар, и да си поправам машина за перење како што ми се има до сега случувано, и да си залемам работи и да се нашминкам сама и да се облечам, ама и да знам стварно наполно да работам на интелектуално ниво. Не верувам во некој. Имам. Ај раскини му. Не. Имам двајца синови. После ова да идеме вака се собере. Кај мене на кафе, чисто. Браво! Се шегувам, се шегувам, се шегувам, се шегувам, се извинувам, се шегувам. Шегата е како прифатена, ќе се насмееме. Акцент на твоите амбиции да не сакаш да си запоставиш она што е и човекова природа, но и mind over matter, едноставно интелектуалниот твој, интелектуалната твоја наобразба. Но, кажи ми, колку имаш време? Сепак, колку тешко ти иде? Еве, со учењето бара напор. Така. И знам дека луѓе толку посветени во науката и во учењето немаат време многу да се посветат, па и да изгледаат добро. Ти каде да отворам? Ти си секогаш добро нашминкана, ти си секогаш добро изгледаш, добро облечена. Неќеш да ме видиш 8 сабајле на факултет кога идам, луѓе не ме познаваат. Сите се такви. Не ме познаваат. Сите, никој не те познава. Но, очигледно посветуваш доста време на ова. Така, нели на факултети имаш испитни сесии. Знаеш точно кога ти се, имаш време да испланираш и ако континуирано го правиш нештото, имаш време за се. Значи, ако денеска одвојуваш време и добро го испланираш, ти кажав уште од малечка, јас сум со планер. Имам планер, значи во планерот имам јас кога ќе ми се јави некој на кафе, имам 18, 19 години, ми се јавува за кафе, му викам: „Еј, за 3 месеца од сега имам тука слободно време од толку до толку сат.“ И луѓето се фрапирани, ми викаат: „Што правиш ти, девојко? Дај не се филмај, дај немој“, а не сваќаат што е тој напор. Значи не можеш. Ти треба време и за себе и да прошеташ и да се наспиеш. Ти имаш и денови кога си болен, кога не ти се излага од кревет. мора да менаџираш. Најчесто преку лето фоткам. Ти го кажа клучниот збор, што ја одамна го имам во фокус во целава работа и во политика и во наука, она што се случува, почнувајќи од американскиот претседател нов кој го имат американците сега, до овдека и така натаму, народот бара и сака менаџери. Добри менаџери. Така. Бидејќи научници, мислам дека се ринат со лопата. Уметници, колку сакаш има. Ама човек кој својата струка, интелект и она што се посветил, не знае да го изменаџира со себе и надвор, мислам дека колку ми требаше еден саат да те укапирам. Значи, поентата и клучот на твојот успех, постои цел факултет. Ти иде спонтано, ама најверојатно дека ќе некогаш у живот ќе отидеш и тој, ќе отидеш да завршиш бизнис менаџмент. Затоа што Мислиш дека треба да завршам? Затоа што инстинктивно ти го правиш она што некои го учат на факултети. Оперативно како да се хендлаш себе си. Бидејќи ти кога ќе отидеш и работа во тим и менаџмент, ја, еве, мојата сопруга, она е бизнис менаџмент академија, има завршено, учејќи го тој факултет, ја ги проучив овие работи и сватив дека во светот суштината, математиката секој ја има, секој ја знае, креативноста секој може да ја постигне, менаџирањето на сите работи. Стив Џобс испадна најдобар затоа што добро менаџираше, а не што беше најпаметен. Истото е Вознијак си беше тој што ги правеше работите. Ама уопште да не збориме, дали да го спомнам сега сопственикот на Тесла, дали да го Елон Маск. Елон Маск, дали да го спомнеме било кој успешен, Бил Гейтс или било кој, све се тоа во суштина добри менаџери. Најуспешните политичари во војна биле оние што мотивирале, ама во мирнодопски тоа се менаџерите кои овозможува ова да функционира и така натаму. Ако видиш, Мартина, сѐ во суштина е добро менаџирање. Ти цела вечер само за тоа ми збориш. Менаџирање. Ја не успеав да извлечам ништо од наука за тебе да збориме конкретно што е и така натаму. Малце те фатив ова за 3D принтерот, така, да чујам за материјали. Ние цела вечер збориме за менаџирање, менаџирање, менаџирање. И американците кога те виделе тебе како ја хендлаш целата работа, хендлањето на тоа, тука ги одушеве. Оти они сигурно имаат еден куп нердови кои знае, ама не може да срочи реченица, или дтка, или не може да направи пиар, или не знае да застане пред камера. Мислам дека твојата тајна, тоа е и затоа ти можеш да си правиш излети и во мода, и во наука, и во личен, и во... Колку пати вечерва ми кажа? Многу. Да си го менаџираш времето. Тоа е многу битно. Тоа е многу голем дел од мојот живот, затоа што имало периоди каде што јас кога не си менаџирав со моите обврски, јас ништо не можев да направам. Цело време бев или незадоволна, или негде не стигав и реков: "Дај бе, ќе се запнам, ќе направам добар план и ќе бидам дисциплинирана." Пред сѐ, освен ти кога ти можеш да си го напишеш планот, ама ти треба и дисциплина и посветеност. Кога ќе речеш дека ќе го направиш тоа, мора да бидеш цврст карактер и навистина да истуркаш до крај. Кај си Тоа е многу тешко. Тука сум била, еве тука, позади тебе. Позади тебе. Кога е ова? Ова е 2016, пред година дена. Пред година дена. Да. Браво. Тука беше кога победивме на Climate Challenge-от на UNDP. Па јас да го испрезентирам, мислам дека да. Браво. Браво. Е, добро, кажи ми сега, ова ти е малце да си задоволиш таа женската, женствената страна. Да бидам еднаш убава, бе, бар на фотосесија да се средам. Пошто цело време идеш уморен, неспан, вака, барем ќе се замаскираш, се шегувам, се шегувам, се шегувам. Имаш дечко, имаш добра врска, имаш добро ти иде со све. Не, гледам и се појавуваш и на сешани, па дури и некои Facebook страници те појавуваат, добро. Ја тргна ти страната, така. Добро, окей. Да не им кажуваме сѐ, да ќе си отворам на мојата фан страна таму, има Марта Девелиш фан страна, ќе си видат сами, ќе си прочепкаат, нека се заинтересираат малце повеќе. Јас би сакала да го отвориме албумот и фотките. Има една фотка на Facebook што ми е многу драга. Може и на Facebook една да отвориме. Така. Ова е мојата фотка за Технолошко-металуршки кога ги сликавме. Добро. Си пишав soon to be под фотката. Ова е лауреати на Нова Македонија, наградата за најдобра, на личност на годината за образование и наука, пардон. Ја им честитам на Нова Македонија што те ставиле под радар. Мило ми е што толку млад човек е во бранша со такви реномирани луѓе. Ова е Академијата на Се извинувам. Добро. Newman's Business Акселераторот, каде што завршив мехатроника, роботика и вградени системи. Чекај да те најдеме. Еве сум. До Ирина Чомшевска, така. Што сте убави сите, цела група, прекрасни сте. Фала. Позитивци, креативци. Да, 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 да. Луѓе што творат, иноватори. Тука сум ментор на НАСА. Ова е втора година кај што сум ментор на НАСА. Тоа е Харис Куч од мојот тим, што победивме 2014 и он стана јуниор ментор, со тоа што он е година или две, мислам, постар од мене, па така да јас се добив таа титула да бидам најмлад ментор на НАСА Space Apps Challenge-от. Тука сме на UNDP „Од тебе зависи“, прво и второ место тимовите. Ова е интернационален тим или од наши луѓе? Или? Наши луѓе. Наши луѓе. Наши луѓе, сите сме наши луѓе тука. Сите сте од факултетот? Не, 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 си имаше тимови, бевме во тим јас, Александар Лазовски, Николчо Гошев и Лорита Тодоровска, што се навистина спремни дечки во своите бранши и што навистина го истераа натпреварот до крај. Тие се студенти, да. А второ место го освоија Миле Паника и Жаре. Така. Со нивниот тим. А ова е Кока Нејановски, каде што го тестира нашиот прототип, што го изработивме пред јавноста. Каков прототип? Изработивме влошки што генерираат електрична енергија со газење на нив. Ова беше UNDP Climate Challenge, јавен повик, „Твојот град од тебе зависи“, каде што го изработивме прототипот кој што беше успешен и бевме многу задоволни на фидбекот. Тука тестираме пред телевизија. Колку успевавте да... Леле, ништо технички не успевам да ти измъкнам од тебе. Кажи ми, добро, со ова, колку успеавте да извадите електрична енергија во еден час? Работи на пиезоелектрици, тоа зависи од многу фактори, така. Добро. Зависи од многу фактори, зависи од тежината на човекот, од брзината со која што трча, може да се наполни мобилен, бидејќи има две батерии, може да се наполни мобилен до, не, ни 6 часа пеш. Добро. Наредни. Ај, тогаш ја ќе отворам мојата страна, па ќе идеме со еден изум, па ќе сакам да разговарам со тебе малце брейнсторминг. Тука е кога победивме, winner of Climate Challenge. 10.000 долари. Така. За шопинг имаш? Не. Тоа се беше лабораториска опрема, тоа беше гинење у лабораторија, сите работевме пренапорно за ова. Сакавме навистина да направиме нешто, такви сме амбициозна младина. Откако победивте, имаше ли тогаш време за шопинг и пари за шопинг? Значи, тоа е само во опрема. Тие пари одеа само во опрема. Сега, сега. Тука сме лауреатите на Нова Македонија. Тука со дипломата на Newman's Business Акселераторот. Тоа е од НАСА, првата година кога бев ментор. Што значи да си ментор? Да си ментор, имаш многу обврски под твоја капа. Од запознавање со тимовите за натпреварите до нивна обука, како да се постават на натпреварот, што се очекува од нив, како да го сработат натпреварот, што точно да дадат тие на тој натпревар, какво решение се очекува од нив да го реализираат и до кој степен, и доколку има некоја идеја како правилно ти да ја развиеш, како личност со такви познавања, како правилно да им помогнеш тие да направат едно функционално решение на кое што нормално може да конкурира на глобално ниво. Менаџирање. Така. Ама добро, мора и со знаење да се поткрепиш тука. Не можеш само менаџмент. Овде можеш да им кажеш да ако имаат технички проблем или било каков проблем, треба да си потковена во областа во која ја менаџираш. Така. Тука исто на НАСА Space Apps со Марко Чаласен, да. Чаласен. Тој беше еден од тимовите на кои што јас бев ментор, навистина вредни дечки, дечки со кои што вреди да седнеш на маса и да ти мера онака да им објасниш што и како се случува. Марко Чаласен е вистинско чудо, навистина. Мило ми е што со него ден денеска соработуваме, ден денеска сме во добри односи. Упс. Опа, повторно. Ја се извинувам. Се исклучи. Добро. И не мора да иде, доволно беше. Така што Тука сме со менторите Круме и Стојан од FX3X. Тие ни работат се што ни треба во Маја, затоа што никој нема таква машинска подкрепа. и да изработи нешто во Ништо без FX3, значи. Многу се вредни, многу амбициозни дечки. Тоа е Лорета Тодоровска од мојот тим. Тука сме на првата ден од „Од тебе зависи“, тој од „Од тебе зависи“ натпреварот, The Climate Challenge. Тука се прогласувањето на победниците, TEDx Басалон. Имаше настап на TED платформата? Не, организиравме TED во Македонија. А, организиравте? Преку, да. Кога ќе настапиш на TED? Кога ќе ме поканат. Имаш ли конкретно некоја тема? Уф, би зборела на многу. На пример? Еве пример, првично менаџмент или наука. Сврти се малце наваму накај мене. Вака? Е, така, да. Добри сме? Не, не, одлично. Што би зборела на TED? Можам да говорам за многу теми. На пример, Пример, од алтернатива до мисфит, како е да си мисфит во едно општество, како е да си алтернативец во едно општество, како е да се сноси со тоа, како е да си гејмер во едно општество, како е да пробаш да се градиш интелектуално константно, како да си простуваш себе си, како да простуваш на другите, како да бидеш морално коректен, како е да си добар инженер, одговорен инженер, добар научник, колку треба да вложиш, како да правиш добар менаџмент. Значи, на многу теми, али јас не се осеќам како доволен професионалец, не се чувствувам така дека имам некоја толку големо предзнање, туку можам да споделам само лично искуство. Доколку некој ме најде како инспиративна сторија. Како да се пребродат тешки времиња, е, тоа ми е. Значи, ти кога би зборела, ти за тоа би зборела? Па мислам дека тоа е многу битно од аспект на личност. Мислам дека вредностите што тебе те дефинираат, те прават она што си. Твоите успеси зависат од тоа каков си ти внатре. Ако не знаеш како да се сноси со себе, со сите падови, со сите критики, со сите лоши и добри времиња, со сите оние луѓе што сакаат да те спуштат доле, а и оние да те дигнат, тогаш немаш некоја дефиниција на тоа што си ти. Тоа е интересно, обзервација на себе си, самоспознавање, ти го спомна дека ти е доста важно во животот, која сум, што сум и така натаму и така натаму. А имаш ли некаков конкретен порив кој се работи технолошки, некој технолошки конкретен предизвик кој би те насочил кон што? Проучуваш нанотехнологија, нови материјали, композитни материјали, претпоставувам, тоа е иднината. Јаглеродни влакна со разни премази кои ќе прават автомобили да тежат 100 килограми, а да издржуваат огромни притисоци и слично. Имаш ли нешто што некој зародиш во овој момент, некоја, така, некоја шпекулација во глава која ти се мота, која осеќаш дека е област каде што ретко кој е отишол или никој не е отишол? Или си доста практична, сакаш на конкретните апликации? Не знам дали си иноватор или си Стив Џобс. Иако Стив Џобс е иноватор. Мислам дека сум мешавина и на двајцата. Ако имаш читано автобиографијата на Стив Џобс, јас ја имам. Бидејќи Стив Џобс во суштина многу малку измисли. Така. Он направи компилација од најдобрите работи. Ако сакаш да знаеш, првиот лаптоп, првиот таблет го направи IBM во 1992 година. Никој не го погледна. Така. Но откако го исхендла, го изменаџира, го редизајнира, му даде баз, успеа тоа да го направи. Во едно нешто што не се пронаѓам во Стив Џобс е што е премногу, премногу радикален во некои погледи, од типот на не се откажува, па дури и да наметне некоја погрешна слика на луѓе или пак некој напор или пак некоја нелагодност. Сметам дека јас сум многу поблага со оглед на тоа што пред се сум женско и имам доста вознијак во себе. Не можам да го побијам вознијакот во себе. Сакам да творам, сакам да бидам иноватор, но сакам таа иновација општеството да биде спремно да ја прифати и да му помогне, затоа што доколку иновацијата е така само ставена под тепих, општеството нема да има бенефит. Јас сум во научната сфера, делам простор со научната фела, затоа што сметам дека ова општество може да биде многу подобро само кроз наука и дека мојот потенцијал и интелект најдобро може да се искористи доколку јас вложувам во наука, доколку јас реално и практично помогнам на ова општество и на овој свет да биде подобар со решавање на многу, многу проблеми. Нема еден, туку има 101 во наука. И со самото тоа форсирање на таа наука и со форсирање на твојот потенцијал или на твоето различно гледиште, кога ќе решиш некој проблем, олеснуваш живот на многу луѓе. И тоа ми е многу инспиративно и тоа е она во кое што сакам да вложувам или да се насочам. Затоа ја одбрав нанотехнологијата. Значи, не е една конкретна област, туку како ќе ти доаѓа во твојот развој, кога ќе ти доаѓа проблемот пред тебе, решаваш, тргаш на страна и идеш на следниот. Така. Не фокусирање, па развивање на една структура, не знам, оперативен систем и од тоа правиш нешто како што, на пример, Бил Гейтс. Нему му беше главниот фокус оперативен систем и така натаму. Значи, овдека ти збориш сосема поинаку. Било што ќе ти дојде по твојот радар, тој проблем, решавање, Сепак не можеме да гледаме така опширно. Мора да бидеме малце поконцентрирани, да си го знаеме патот. Мене двете дипломи ми водат кон една трета, што ќе ме води напред во животот. Јас сепак имам нека ограничена сфера на функционирање. Фала Богу. Сега, каде ќе бидам јас поставена во таа сфера, каде најмногу ќе се пронајдам, допрва доаѓа затоа што сепак имам само 22 години. Се уште треба да се пронаоѓам и се уште треба да ја зацртам таа права цел. Јас имам некои цели замислени, но сепак тоа треба да се оствари со сигурни чекори. Ако не вложуваш во сигурни чекори, тогаш ќе бидеш изгубен, ќе луташ. Мора да знаеш што сакаш и кај сакаш да бидеш. Беше во нас. Така. На почеток на разговорот, ќе те вратам. Збореше колку си се фасцинирала, какви феноменални работи и така натаму и така натаму. Командниот модул, ја видовме фотографијата, влезе во скафандер. Колку сега вришти во тебе внатрешното твое ја дека таму треба да си? Да бидам искрена, сите деца сонуваат да се астронаути. Да го видат светот од орбита. Аха, ама не знаат колку алгебра, геометрија, аритметика и физика треба да знаеш. Самото тоа што треба многу мускулна маса и што треба многу телесни предиспозиции и да имаш флајт тех часови и да знаеш како да леташ првично, претставува проблем. Да не зборам за зрачење. Јас си го сакам делот на лабораторија, јас си го сакам делот каде што јас ќе можам да работам на хардверот, на шатлот, на што е да ми биде идната кариера, каде што ќе се пронајдам да го работам тоа во потивка и помирна околност која што ќе ме исполни, каде што ќе можам јас да барам иновации. Не мора секој да биде астронаут. Што е предизвикот, што е предизвикот технолошки сега во моментов во овие истражувања? Еве, све е насочено дека треба да идеме на Марс. Така. Иако влеговме во една страшна, мега светска скепса дека воопшто сме биле на месечината, што не би било лошо едно слетување на месечината да го видиме повторно. Луѓето некако викаат, зошто не одите пак? Да. Но за тоа треба да размислат дека има многу ресурси, а месечината е веќе видена и ако не можеме да, треба многу да се вложи за да се направи таква мисија, треба многу огромен буџет, многу големи, нели, подготовки, многу тестирања, многу вложување, а више е видено, више е испитано, немаме голем бенефит. Се работи за испитување на нови планети, на планети што се потенцијални за човештвото и каде што мора да отиде, не може само Марс. Така. Европа. Добро, и што се предизвиците хардверски, да речеме? Велиш дека хардверот е доста, како инженер, дека е хардверот новите материјали. Што се новите предизвици сега? Како аероспејс инженер и како инженер на материјали, јас би сакала најмногу да работам во сектор што ќе ги развива тие материјали. Да се направат што полесни материјали, што поиздржливи и што поекономични. Да се има таква некоја спојка каде што ќе може да се дозволат да бидат многу корисни, да бидат флексибилни, а сепак да бидат цврсти. Тоа се едни од најголемите предизвици, нормално смарт клодинг, подобрување на самата облека на астронаутот. Може во секој сектор да има надоградба, не само во мојот, зависи на кои материјали ќе се насочиш, дали ќе работиш материјали во внатрешност, надворешност, зависи. Сѐ уште си го немам зацртано тој дел. Е, а што вака интимно лично те интересира, онака као daydreaming, као занес, оделото, внатрешно изолацијата на оделото, смалување на оделото, да бидеш космонаута облечен како тебе, само скафандер. Така. Зборам за тенки материјали кои се многу отпорни. Дали нанотехнологијата до каде е отидено? Дали веќе се надзираат границите или сметаш дека е завесата допрва крената и чуда? Сметам дека треба допрва да се вложува и затоа сме овие нови кадри кои што ќе ја развиваат таа наука, затоа што сега е таа начната и допрва ќе има поголем подем. Има многу големи потенцијали и затоа постои. Е, сега како daydream јас би издвоила дека Би сакала да им го олеснам животот на астронаутите, квалитетот. Не сум фокусирана толку на скафандарот или на погледот, колку тоа што кога ќе ги видам како се мачат за некои основни работи, на пример, како да се напиеш вода, или како кога плачеш солзата ти останува како вода под очите и не можеш да ја избришеш ни оде ни горе ни долу. Такви некои проблеми, такви некои базични проблеми каде што ќе имаат еден покомотен живот, нели, и нормално радијацијата како да се има поздрав престој таму. Ајде ова да збориме за гравитацијата. Често пати во меѓународната вселенска станица навистина е проблем, бидејќи нема гравитација. Така. Зошто, што е проблемот да се направи модул кој ќе може да ротира и со тоа да предизвика колку толку некаква гравитација која многу ќе го олесни животот на, бидејќи, нели, коските они мора да трчаат секојдневно заради губење на калциумот и сето тоа. Што е предизвикот, челенџот? Според тебе, не знам колку си ти Има многу тешкоти. Има многу потешкоти за било што. Нели, мора да биде најпрво најекономично и да се задоволи буџет, ама и да се задоволи стандард. А на месечината луѓето беа пратени со технологија не појака од еден смартфон. Со таква технологија беа на, значи. Смартфон е измислено, бе, калкулатор. Така, добро, сега да речеме. Значи, можеме да отидеме. Сега на целава технологија нам ни е проблем повторно да отидеме на месечина. Се работи за буџети, се работи за многу, многу, многу напредни технологии што сѐ уште не се тестирани. Не можеш ништо несигурно да пратиш, мора да е многу добро функционално, па отпосле да се развива. НАСА ако вака продолжи, Елон Маск ќе им мафта од Марс. Озбилно, приватните малце похрабро делуваат очигледно. Но добро, тоа е веќе еден Делуваат и се многу инспиративни, но сепак има, нели, проблеми со компанијата. Елон Маск почна малце пат да има на негово поле. Чекај да ја видиш новата кола негова, па ќе видиш што ќе биде циркусот. Си имам возено во Тесла S. Да. Имаме еден овдека. Многу, многу, многу фасцинантно. Пилотот. Да. Нели, автономно движење и така натаму. Не си софтвераш, инаку сигурно би требало не сум софтвераш. Да разговараме. Инаку ме интересира, сакам да се чепнам, ама не до толку. Добро, со зборевме за ова и сега ме интересираше кога велиш принтерот, го спомнавме, тоа е една од најосновните работи. Дали со принтерот и со наноматеријалите, новите материјали кои се потребни, на пример, ќе биде потребно во дадена ситуација зголемено радијација, дали тие наноматеријали можат да помогнат, па да се испринта одредено и така натаму, се скршил визирот, нема резервен дел или што ти ја знам се исклучува. Дали постои начин да им спакуваш една вреќа, нели? Дефинитивно се перспективни и аспиративни материјали и ти кажав дека со самиот развој ќе имаме многу, многу поголем бенефит. Затоа сме потребни инженери како што сме ние нормално, што ќе имаат истражувачка дејност на такво поле, што ќе ги истражуваат и што ќе ги развиваат. Е, сега ветуваат многу и се очекува од нив многу. Многу студенти и многу луѓе што се пријавиле на SpaceUp натпреварите, како што ги пратев технички, имаа више поим што е наноматеријал, како може да се развие, во кој подем иде, кои се постоечки и како ги применуваат. Со некои футуристички идеи. Е, сега проблемот е што сепак има скапи лаборатории, скапо е да се изработи, сѐ уште не е тоа мејнстрим. Значи, не е проблем нешто да дојдеме, туку и цената на чинење нешто. И не е само цената на чинење, според мене, се работи за многу едно влијание на општеството. Нели, имавме година на полимери, каде што нагло се вложуваше во полимери. Па владите финансираа институти за полимери, особено на поголемите универзитети. Така има секоја доба каде што нешто прави бум на голема база и тогаш можеш да добиеш финансии за да ги развиваш. Кога ќе се уништат тие финансии или кога ќе се више експлоатира до крај, стивнува. Мора да се има првично буџет, волја, кадри, мора да се има убава структура на влијание за да може нешто да се развие или да биде иновативно. Годинава ќе го завршиш факултетот? Се надевам. Уште колку испити ти имаш? Немам пресметано. Не знам, имам уште неколку, ништо страшно. Ќе појдам дома, ќе проверам и ќе ти кажам. Еве, Јанко, имам толку и толку положено. Не, не, имам повеќе, имам седум, осум, така нешто. Седум, осум. Така. Што значи пренапорно би ти било? Мислиш малку да олабавиш сега, па у наредниве две години? Ќе видам како ми е ментално. Менталното здравје да си го зачувам. Така. Ако можам да го исфорсирам и да го истуркам, ќе дадам сѐ од себе и ќе пробам. Муабетот ми е што од толку многу вложување, од толку многу обврски, неќам да се разочарам, да си речам, можев повеќе, ама бев истоштена. Не, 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 готово. Сакам малце да биде Сфатено. Подобро организирано и да достигнам поголеми резултати, бидејќи после сите напори мора да имаш барем малку одмор и да знаеш како да имаш еден чекор назад, да размислиш што е добриот, најдобриот чекор и најздравиот за себе пред се, бидејќи ако почнам вака како што сум до сега, ако продолжам, јас имав проблеми и со спиење, и со здравје, и со сѐ, ќе го уништам скроз наскроз. Може да се има барем до негде квалитетен живот. Што ќе направиш кога ќе завршиш факултет? Ќе си барам работа. Одма бараш работа, не идеш, на пример, пат околу светот? Сакам малце да прошетам, да имам некоја надворешна пракса за да одморам. Мислам дека нема да одам одма на мастерс или на тие и доктор студии. Сакам малце да одморам, да си ги видам до кај ми се некои работи во животот, да си видам како сум на приватен план, да се обновам психофизички, па да продолжам понатаму. Интересна работа. Луѓе како тебе, со таков успех, стана најмлад ментор, човек на годината, помина добро во Америка. Во Америка имаше и настап на национална телевизија, ако не се лажам. Така. Обично такви талентирани луѓе како тебе ги препознаваат и уште пред да завршат факултети им нудат работа. Дали ти имаш такви некои понуди? Еве ти моја карта, па кога ќе завршиш, јави се у нашата компанија. Така, имам доста понуди. Имам многу бизнис карти, имам многу аспиративни луѓе сретнато кои што би сакале да соработуваат во иднина со мене, не само од македонските компании, туку и од америчките компании. И американските? Нема, да, нема да ги откривам сите, но имам доста бизнис карти од НАСА, доста контакти од НАСА. Но и од тука. И од тука, да, и од тука. Што значи, кога ќе завршиш факултет, ти ќе бираш кај ќе идеш. Каде што, така. Зборам општо, не дека буквално така ќе се, туку. Се надевам, имам доста пракси завршено, летни пракси. Не се грижиш дека нема да имаш работа или нема да имаш, нели, нема да се грижиш за егзистенција, нема да ти биде проблем, туку проблем ќе ти биде што точно да се усмериш, каде да работиш. Каде најмногу јас би се пронашла, не само како инженер, туку и како личност. Си работела до сега нешто? Само летни пракси. Инаку да, и во средно си имам јас работено. Јас не се срамам од никаква работа. Добро. Што, кога викаш летни пракси, си работела за конкретно компанија, да, за компанија, така. Мој совет родителски до тебе би бил: работи било што. Работи на шанк. Летоска. Имам и таму поминато. Имам, значи, поминато таква работа. Вулгарно кажувам. Не се грижи. Знаеш, секоја работа е искуство. Така Ама и секоја работа те исполнува. Барем имаш работна етика и работна навика. Јас во средно Не, не, добро и да не те исполнува. Добро е да осетиш дека не ти е убаво. Да, дека не е убаво, да. Дека, еј, стварно, ја не сум за овде. Не можам да ве поднесам. Ќе си се најдеш барем по патот, така. Во средно, интересно беше што како проактивна, средно, нели, стивнуваат сите невладини, нема што да правиш. И најчесто јас имав по една или до две летни работи. Дали како фотограф на свадби, во некое фотостудио, затоа што многу ме интересирала фотографијата, или пак како шанкер што прави коктели. Или пак некаде во кујна. Секогаш сум сакала да пробам нешто ново и со тоа да си го збогатам искуството, за утре да си бидам комплетна, да си направам и коктел, и јадење, и да си направам фотосесија. Значи, имаш дечко, одлично ти иде факултетот, немаш многу време за забава и тоа, ама и тоа ќе ти дојде. Имам, имам за тоа, кога ќе треба, кога ќе има одмор. Немаш проблем со тоа каква ќе ти биде егзистенцијата, туку од каде ќе ти биде егзистенцијата, па прилично успешно. И сѐ ова го благодариш на што на себе? Менаџирањето со сопственото време? Прво упорноста и истрајноста. Упорност и истрајност. Ова се пораки до младите кои те гледаат. Упорноста и истрајноста, најчесто, дисциплината, обавезна дисциплина. Што кога се, ама сѐ ова го имам слушнато од многу луѓе. Знаеш, и ми е мене као празник. Така. Треба да бидеш упорен, треба да загрееш тоа и така. Ама тоа е вистината, тоа не е лага, тоа е така, тоа е факт. Туку што се прави, бидејќи кога ќе паднеш, бидејќи секому му паѓа и фокус. Не можам да работам. Што во тие моменти правиш? Каде е твојот одскок, бидејќи сите имаат волја и сите ќе седнат, ама ќе паднат. Како стануваш? Како успеваш да го надминеш тој демон? Бидејќи тоа е чиста демонологија, кој се вика, не, најстрашниот демон се вика мрза. Ај, не може више, чекај, дај пушти филм некој да ужива малце нешто, да паса мозок. Јас како научник секогаш сакам да размислувам рационално и објективно. И пречките да ги гледам како нешто што те усмерува во друга насока, како нешто што треба да го смениш или да го промениш во себе првично. Првично кон себе да си покажеш прст, па после кон останатите, за да можеш да се подобриш и да имаш подобар квалитет на живот, на себе си, на размислување, на труд. Мора да имаш толеранција, дефинитивно. Не секој ќе ти го олесни патот, има и такви што ќе те паѓаат, но кога ќе те паднат треба сам да станеш, ама да станеш посилен. И тоа е многу тешко, особено ментално. Јас сум личност која што имала премногу падови на секое ниво. Иако сум толку млада, сум доживеала многу лоши ситуации, особено, не знам, не кариерни, туку семејни. Семејни загуби, драги личности, проблеми насекаде, особено проблеми со менаџмент. Тоа се вика живот. Така. Мора да знаеш како да научиш да живееш и како да се бориш, затоа што не можеш да паднеш и после да неќеш да станеш, затоа што така си веќе мртов. И никого не обвинуваш. Никого не фали, не ти е крива државата, не ти е крива партија, не ти е криво ова или она. Едноставно, како викаш, прво прстот го себе си. Каде згрешив? Имаш ли, добро, кога ќе, луѓе се суетни и тешко сакаат да признаат дека негде згрешиле и дека е тоа нивна вина. И обично бараат, Јанко е крив, таа партија е крива, државата е крива. Ти не се занимаваш со тоа. Најлесно е да обвиниш некој друг. Најтешко е да се обвиниш себе си. Затоа што има его, нели, има суета, сакаш да си нај во право, ама најмногу, најмногу ќе успееш ако тргнеш од самокритичност. Луѓето што ги сакам, јас најмногу ги критикувам затоа што сакам да се поуспешни од мене, сакам да се гордеам со нив. Ама јас кога ќе легнам да спијам, Јанко, јас 2 сата не можам да заспијам затоа што мојот морал мене ме јаде, мене ме јаде. Мене никој не ми е крив освен самата себе си. Јас секогаш си викам, можеби ако се поставев во оваа ситуација поинаку, немаше да имам ваков проблем или со оваа личност ќе бев во подобри односи или секогаш си тргам од себе. Не сакам да бидам таква личност што обвинува луѓе, туку сакам да бидам онаква луѓе што ги воскрева, што им дава надеж, што им дава, не знам, љубов, поддршка, супорт, што им кажува дека колку и да се несовршени, можат да бидат совршени и дека можат да се сменат до некој степен. Доколку сами сакаат. Тоа е единствениот совет што можам да им го дадам. Мартина, ја ти благодарам за гостувањето. Ти благодарам што беше инспиративна и навистина се трудеше и да збориш многу и да кажеш многу и тоа го сваќам како личен комплимент. Драги мои пријатели и пријателки, тоа беше сѐ за вечерва. Емисијата на YouTube ќе биде поставена за 1 сат, 1 до 2 часа, колку ќе ми треба време. Со тоа што, навистина, ретко имам прилика со непозната личност да ја запознаам во теков на емисијава. Една шармантна дама со мила ѕвезда и сметам дека може во иднина да биде една од клучните личности на оваа држава и на оваа земја, бидејќи овој народ, овие луѓе ни фалат сега поединци со голем одскок, како спортски, научен, културен, за наша дефинитивна дефиниција. Многу важни ни се луѓе како Мартина, да имаат личен успех, затоа што нивниот личен успех може спектакуларно да се одрази на сите наши животи. Ако една компанија за телефон дигна една цела нација како Nokia финска, која има претходно само, која направија, ако не си знаела, Nokia е направена од три фабрики. Така. Фабрика за мебел, фабрика за бакарни кабли и фабрика за и пилана. И сега прават сѐ и сешто и Nokia и Siemens. Така што, прават, сите така што ние ја бараме нашата нафта, ние ја бараме нашата нафта и мислам дека Ти си тоа, а ти си научник менаџер. Ти благодарам, Јанко. Фала ти уште еднаш. Ти благодарам, да се заблагодарам до сите гледачи, да се извинам на некои дтки и грешки што ги направив од умор, се случува. Се надевам дека има толеранција. Не, нема потреба. Сѐ е во ред, не треба да се оправдаш. И многу ти благодарам на поканата. Ти благодарам и тебе. Драги мои пријатели и пријателки, тоа беше сѐ за вечерва. Благодарам за вашето внимание. Лека ноќ и пријатно. Утре, специјално издание од 16 до 24 часот, ќе одиме во живо овдека, инаугурацијата на американскиот претседател ќе ја следиме, ама во јади бурек стил. Пријатно.